Първо мора да дефинираме аматерски или професионален спорт. Во аматерскиот спорт трофеите се второстепени или воопшто не се взимат во предвид, а во професионалниот спорт трофеите се валоризација на квалитетот или на трудот на тие кои што се протагонисти, кои што играат или се спортски работници. Генерално, кога се освојуваат медали и трофеи, спортистите добиваат на вредност, не само валоризација во однос на финансиска вредност, туку се крева победничкиот менталитет, се ствара еден карактер кај нив, кој што со искуството кое што го добиваат во текот на нивното играње, го оформуваат тој победнички менталитет. Значењето за самите играчи во однос на нивниот психолошки, физички или не знам социјален статус е многу битно. Сите растат без разлика дали се протагонисти на терен, дали се спортски работници, дали се од управите и така натаму. Победата како победа или резултатот кој што се постигнува, трофеот е валоризација на квалитет. Постојат многу фактори. Значи има директни и индиректни фактори кои што влијаат да се детерминира кој е тој кој што е нај виновен во наводници за победите во кошарката. Пред се и над се мора да се каже дека тие кои што го изнесуваат товарот на теренот се главните двигатели или субјекти кои што на крајот ќе треба да се слават или да се критикуваат. Меѓутоа, тука се условите во кои што тие луѓе работат, обштеството, средината, навивачките групи или поддржувачите, поддршката од управата, работата на тренинзите, тренерот како фактор кој што ќе носи одредени правилни потези и нормална способността и карактерот на играчите на терен. Постои едно правило во кошарката, победите се слават кај играчите, поразите одат кај тренер. На крајот, тимот е тој кој што слави, тимот е тој кој што тагува. Тоа е една фамилија која што живее во текот на периодот, да речеме, 10 месеци и кој што се спрема, кој што се радува, кој што тагува заедно. Кошарката е физичка игра или спортот е, нели се бара пред се да имате физички капацитети за да можете да играте спорт, меѓутоа во денешно време особено многу битни фактори се интелектуалниот фактор, обштествениот фактор, способноста на тие луѓе кои што се таму доедени да учат или тоа го викаат американците coachable players кои што се спремни да учат и да впиваат нови знаења. Тука се секако факторите од домашно воспитување, факторите од средината во која што доаѓаат и тука треба на сите тие да се пази и да се работи. Не постои играч кој што е квалитетен со физичките перформанси, а нема интелект или нема така наречена спортска интелигенција која што му треба за да го спроведе тоа што треба да го спроведе на теренот. Добро образованието е битен, многу важен фактор и на тоа мора да се работи многу кај нашите и генерално кај спортистите, заради тоа што тоа им дава, им развива способности да можат да бидат, да можат да примаат знаење. Сите овие аспекти се важни и за тие да можат да се исполнат, правите влијанија во кошарката треба да ги имаат луѓето од кошарката. Најмалку оние кои што не се инволвирани во кошарката, кои што доаѓаат од не знам позиција на моќ, дали е тоа политика, дали е тоа навивачки групи или така натаму или бизниси, сите останати влијанија го назадуваат процесот и ги ослабнуваат тие мускули.